Добредојдовте ученици во Е-училница. По предметот македонски јазик на денешниот час ќе обработуваме песна од областа на литературата. Најнапред да започнеме со гатанка, преку која ќе откриеме целта, односно името на песната. Жолта, студена, дожд, дождлива, вкусна, румена, плодна родина. Што е тоа што може да биде жолта, но често да врна дождови и да биде вкусна и румена од огромното богатство на плодови? Тоа е есен. Сите годишни времиња се убави и секое со својата карактеристика, односно особини, но ние денес ќе зборуваме посебно за есента. Со што се карактеризира есента? Есенски плодови, таа е многу богата со плодови, жолти лисја, единствено во есента, лисјата се обојуваат во жолто, златна, плодовите кои зреат, добиваат златеста боја, како и лисјата кои се жолтеат, односно целата природа се оборува во шарени бои, но најмногу во златната жолта боја. Се прави зимница, нашите баби, мајки приготвуваат вкусна зимница од богатството на есенските плодови. Есенски ветер и секако дождовите кои што ја характеризираат есента. Обработка на песна есен. Што треба ученикот да научи преку обработка на песна? На овој денешен час ние треба да научиме јасно, течно и со правилна дикција и интонација на гласот да ја читаме песната. Секој од вас треба да научи правилно да ја чита. Да ја разбере содржината на песната, секако темата и мотивот кој што не ги покажува и порачува авторот, односно поетот. Да откриваме поетска слика во песна. Да ги откриваме собствените чувства при читање на песната. Го прашале дедо, кое годишно време е најубаво, а тој им одговорил: убавината на секое време ми ја полни душата и здравјето. Одговорот се однесува на убавините на сите годишни времења. Го запрашале повторно: а зошто, дедо, есента е најшарена? Есента е најшарена, чедо, бидејќи таа е најбогата со плодови, а природата во разни бои е мир за очите на луѓето од тешката работа. Во есен има најмногу работа поради огромното природно богатство кое што ни го нуди, преку зеленчукот и овошето и секако многотрпната работа што треба да се сработи. Во таа чест и авторот ја создал оваа песна за есента. Есен. Есента, деца, е сликар. Жими очиве мои, ја видов како со четка лисјето жолто ги бои. Вчера на пат ја сретна со котле стопено злато, зачаски позлоти сите, овошки родни крај патот. Утрото со огнен пурпур, овој градин цели, гледајте како се жарат отаму образи врели. Потем врз небото сино распосла сликарско платно и само за неколку мига го обои сивоматно. Есента, деца, е сликар, жими очиве мои, ја видов лично, вивелам како слика со бои. Авторот, односно поетот, македонка Јанчевска, ни ја подарува оваа прекрасна песна која што ја опишува есента. Да повториме. Што е песна?
Песна е литературна творба напишана во стихови. Што е стих? Стих е еден ред од песната. Оваа песна е составена од 5 строфи, а секоја од строфите има по 4 стихови. На која азбука е напишана песната? Песната е напишана на печатна латиница. Во македонскиот јазик употребуваме печатна и ракописна кирилица и печатна и ракописна латиница. Во оваа реченица јас ги измешав азбуките, односно го измешав писмото, кое што е кирилично и латинично, и се надевам дека се обидовте тоа да го приметите, како што знаете да читате и пишувате на печатна и ракописна кирилица и печатна и ракописна латиница. Запрете го видеото и обидете се самостојно да ја прочитате песната која е напишана на печатна латиница. Откако го направите тоа, сега секоја строфа може да ја претставиме како гатанка. Ние да си создадеме гатанка за секоја строфа. Како злато светат илјадници зрели плодови. А кој е тој што ги зрее? Секоја утро се насмрднуваат се поздрели плодови, а ние се спремаме за гозба и добра зимница. А кој е тој што ги зрее секој ден? Сликар со четка лисјето жолто ги бои. Кој е тоа? Сино си било небо матниво, дождот плиска во град и село и шумата блиска. Кој е тој што ги пушта честите дождови? Кој годишно време е најдобар сликар? Кој е тоа? Секако есента. За секоја строфа јас направив, односно напишав гатанка и ја објаснив секоја строфа. Ово можете да го направите и вие на ваш начин. Прочитете ги секоја строфа посебно и создадете ваши гатанки. Обработка на песната. Сега сопрете го видеото и отворете ги вашите тетрадки или Word документ, доколку сакате да пишувате на компјутеров, односно во вашите компјутерски документи, и направете обработка на песната. Секако за почеток ќе го запишеме името на песната и авторот, поетот на песната. Потоа продолжуваме со обработка на песната, запишувајќи поетски целини. Во првата строфа се однесува на што? Да ја прочитаме уште еднаш строфата и секако ја забележиме реченицата «Есента ги обојува лисјата во жолто». Втората строфа се однесува на поетската целина, овошките родни светат како злато. Третата строфа се однесува на поетската целина, секое есенско утро не изненадува со поздрели овошки. Четвртата строфа, во есен чести се сивите и матни дожливи денови. И петата строфа се однесува на есента е најдобриот сликар на природата. На литературен македонски јазик вие можете да создадете и ваши реченици кои што бидат слични на овие реченици, секако да обрнете внимание на зборовите со држината на самата строфа. Темата и мотивот, што ни ги порачува поетот, односно темата е годишно време есен,
бидејќи во целата песна се зборува за карактеристиките на есента. А мотивот, од што била мотивирана авторката за да ја создаде оваа прекрасна песна, некако од убавините на есента. Обидете се овие реченици да ги напишете на печатна латиница, секако доколку сакате, може да создадете и вие ваши реченици изразени на поинаков начин, но да се литературни и да одговараат на содржината на строфата од песната. Прашања за домашна задача. Препиши ги речениците на печатна латиница и одговори ги. Јас овде овие реченици ги напишав на печатна кирилица. Но вие имате да задача да ги напишете на печатна латиница и секако да ги одговорите на печатна латиница. Со тоа ќе извежбате читање и пишување латиница. Зошто се вели за есента дека е најдобар сликар? Какво е времето во есен? Опиши ја есента, со неколку нејзини карактеристики. Со што е богата природата и нашата трпеза во есен? Обиди се да представиш илустрации, односно тоа се слики, цртежи, за секоја строфа и да напишеш своја кратка реченица која ќе представува поетска слика. Ви благодарам за вниманието, се гледаме на следен час.